Да можам бар да се разбудам во свет на На денешен ден пред 13 години пејачот Тоше Проевски трагично го загуби животот во сообраќајна несреќа кај Нова Градишка на пат кон Загреб на 26 годишна возраст. Во чест на Тоше Проевски, 10 маратонци денеска напладне треба да стигнат во Крушево. Поради пандемијата, годинава маратонот се одржува само во границите на нашата држава, од преминот Табановце преку Скопје до Крушево. Двајца претставници на маратонците ќе истрчаат 10 километри во Нова Градишка и таму ќе положат цвеќе. Годишнината ќе биде одбележана кај ново изграденото спомен обележје на неговото почивалиште на Гумење. На музичката ѕвезда почит ја дадоа и велосипедистите од Тиквешкиот регион, кои од 20 септември во рамките на проектот „Од срце за Тоше“ возеа низ целата држава за да стигнат до Крушево. Годинава на 9 август на Крушевското езеро се одржа првиот пливачки маратон „Тоше Проевски“, организиран од пливачкиот клуб „Вардар 2018“ во Скопје, со идеја да биде традиционален. На маратонот имаше повеќе од 40 учесници кои пливаа 2,5 километра. Поради пандемијата, оваа година не се одржа манифестацијата „Ѕвездено небо за Тоше“, која фановите во изминатите години ја организираа на 5 октомври на плоштадот Македонија, во спомен на неговиот последен и хуманитарен концерт кој што се одржа во 2007 година на градскиот стадион. Во Кочани, во месец јануари на роденденот на Тоше, секоја година се одржува хуманитарен концерт „По патеките на Тоше“, чиј организатор е нашиот сограѓанин Тоше Илиев.